Прилеп е една од трите општини во Македонија која има најмногу вработувања со најновиот проект на Агенцијата за вработување на Република Македонија, насловен како Македонија вработува 2. Со оваа мерка досега за само два месеци во општина Прилеп биле вработени 40 лица во 25 фирми. Се очекувало проектот да добие уште повеќе на интензитет во периодот после годишните одмори. Инаку со овој проект се ослободуваат лицата од плаќање на пензиско и здравствено осигурување во период од 3 до 5 години. Имаме пет групи во овој проект, со тоа што првата група е лица до 35 години. Овие лица се ослободени од пензиско и здравствено осигурување во период од 3 години, со тоа што е задолжително да се задржат на работа уште една година. Овие лица треба или да не се вработени, или да имале заснован работен однос, но да не се на работа во последниве 3 месеци. Другата група е лица од 35 до 50 години. Овие лица се ослободени од пензиско и здравствено осигурување во период од 5 години, со тоа што е задолжително да бидат задржани уште една година. Овие лица исто така мора да имаат максимум 5 години стаж во последните 15 години. Наредната група е над 50 години. Овие лица ослободени од пензиско и здравствено плаќање во период од 5 години, со тоа што не мора се задржат уште една дополнителна година. Четвртата група е лица над 58 години, кои што последните 2 години немале засновано работен однос. Овие лица се ослободени од пензиско и здравствено осигурување се до исполнување за условите за старосна пензија. И петата група е составена од социјално ранливите категории, кои што исто така се ослободени од пензиско и здравствено осигурување во рок од 5 години. Со проектот Македонија вработува 1 во Прилеп се оствариле 956 вработувања. На ниво на држава пак со Македонија вработува 1 имало 19.000 вработувања, а додека со Македонија вработува 2 досега биле вработени 534 лица. Македонија вработува е еден од подобрите проекти кои што масовно го искористуваат прилепчани преку Агенцијата за вработување и самата бројка на, бидејќи Прилеп е во првите две-три општини во однос на искористувањето на овој проект и бројка на лица кои се вработиле, тоа значи дека интересот за вработување и за користење на овие проекти кај младите, па и по возрастните категории на лица е доста голем. Јас ги повикувам уште еднаш сите прилепчани кои што се невработени, активни баратели за работа, редовно да се обраќаат во Агенцијата за вработување, скоро секој месец има нови проекти кои се реализираат, а со тоа полесно ќе можат да остварат работен однос. И во Македонија вработува 1 и во Македонија вработува 2 најмногу заинтересирани имало за мерката за вработување на лица до 35 години. Според АВРМ, моментално во Прилеп имало активни баратели на работа од 6500 до 7000 луѓе. Се очекува овој број да биде значително намален со Македонија вработува 2, проект кој ќе трае до јуни 2017 година.